Mirno završije protestite во центарот на Атин, организирани од грчките синдикати поради вчерашното гласање на новиот закон за работни односи. Синдикатот на вработените во јавниот сектор, што од утрово започна 24-часовен штрајк, а заедно со синдикатот на вработените во приватниот сектор, поддржани од Сдруженија и Левичарски организации, протестираа во центарот на Атина, додека пак засебен протест пред грчкиот парламент одржа синдикатот ПАМЕ на комунистичката партија на Грција.